Македонската архитектура се движи во погрешен правец, а за сета неправда што му се направи на градот еден ден некој ќе одговара, вели професорот на архитектонскиот факултет Ѓорги Константиновски. Според професорот, зло дело е да се фрлат милионски суми за изградба на мостови во некои застарени стилови, кога постојат многу поедноставни начини за да се реши проблемот со старите мостови. Таа ограда не треба да представува никаква имитација на некакви си стилови поранешни, туку треба да биде ограда на денешнината. А такви огради, верувајте, постојат готови огради, фантастични од големи познати фирми европски, каде што едноставно може да се нарачат и да се монтираат, што се вика, за една недела тие. Најголема штета е направена со барокните згради кои ги изградија долж реката Вардер. Не се испочитува планот кој го работеа светските познати стручни лица, веднаш после земјотресот. Според нив тука не беше предвидено да се градат објекти, забележува професорот Константиновски. Копирање на историски стилови, конкретно на барок тоа, и тоа е пак под наводници, бидејќи барокот е многу повисок по својата уметничка содржина и израз, отколку ова сега што се прави, тоа е имитација. А секоја имитација не е оригинал и тоа значи нема никаква вредност. Штета е, најголема штета е конкретно со тие објекти, покрив Варда, што се во барокот се, почнувајќи од Уставниот суд и така натаму, до некој министерство, ми се чини дека се, што тие згради навлегува во реката Вардар. Професорот апелира до градските власти да го преиспитаат детално урбанистичкиот план, затоа што Скопје ќе колабрира. Градот е блокиран од сите страни со архитектонски зданија. Не можам да оправдам ова се што се работиш, се се натрупува во градот, центарот, околу центарот, централното градско подрачје. Во случај на било каква паника да дојде да треба евакуација на град Скопје, тоа е апсолутно невозможно, затоа што постои само една кичма, тоа е Партизанска улица, каде што се ќе застави и не може да се евакуира. Професорот од архитектонскиот факултет вели дека светската историја ќе го запамети Скопје како мека на глупоста. Од град на модерна архитектура градските власти создадоа карикатура во која нема место ниту за уметноста, ниту за естетиката. Не ги обвинува архитектите кои проектираат, оти тоа го прават по нарочка на градските власти. Тој не се плаши да говори јавно, бидејќи како што вели, тој зборува со јазикот на архитектурата и се брани од политиката која длабоко е навлезена во архитектурата.